Почитувани граѓани, почитувана јавност. Неодговорното однесување на Христијан Мицковски во последните 2,5 години се потврди и за време на најголемата пандемија со коронавирусот. Во тешки времиња, Мицковски шири лажни вести, неоснована паника, а во медиумите се појавија видеоснимки и фотографии кои покажуваат дека е крајно неодговорен и работи против здравјето на граѓаните. Теретани, фитнес центри, прошетки на водно, тоа е фокусот на Мицковски. Наместо да помогне, Мицковски одмага, шири лажни вести, дава негативен пример и поттикнува непочитување на мерките за заштита на најскапоценото здравјето на граѓаните. По објавената снимка од теретаната, односно фитнес центар, се поставуваат и други прашања. Во кое својство припадници на специјалната полиција го придружуваат Мицковски во фитнес центарот? Дали наместо на располагање на граѓаните, Чулев и неговите кадри во ВМРО се ставени на располагање на Мицковски? Овие вонредни околности од сите нас бараат одговорност и претпазливост со цел брзо надминување на пандемијата. Очигледно, тоа не важи само за Мицковски и кадрите на ВМРО-ДПМНЕ од претходната влада. Таквото несериозно, незрело и неодговорно однесување во време на здравствената криза ќе биде ценето од јавноста, од граѓаните.